Осогово беше единствениот победник од Истокот на крајот од третото коло од Втората македонска фудбалска лига. Кочанчани славеа над Плачковица со 2:1 на натпреварот кој се одигра на стадионот Никола Мантов во Кочани. Беласица славеше над Каменица Саса со 1:0. Кожув беше доминантен на гости кај победа во Валандово со 1:2, додека Тиквеш го понижи домаќинот Турново со 2:5. Борец и Брегалница одиграа нерешено 1:1 во Велес. Ваквиот резултат штипска Брегалница ја испраќа на далечното петто место на табелата. И додека другите второлигаши едвај доаѓаат до буџетот 1 милион денари, Брегалница годинава досега доби 14 милиони денари, кои очигледно не се доволна мотивација за раководството и играчите, штипската гордост да слави над еден довчерашен третолигаш. На второлигашката табела лидер е Беласица со девет бодови, пред Кожув и Тиквеш со по шест бодови на втората и третата позиција. Осогово, кој со 28 пати помал буџет од Брегалница, е со бод предност на четвртата позиција, пред Штипјани со пет бодови на петата. Каменица Саса е претпоследна без бодови. Следното коло ќе се одигра на 23 септември.